Ниските температури ја зголемија гужвата на градскиот пазар во Штипа, во петок и напладне. За разлика од претходните пазарни денови, сега граѓаните излегуваат да ги набават своите продукти не само наутро, бидејќи времето денес е свежо и погодно. За цените и купувачите и продавачите велат дека се слични како и минатиот петок. Компир 12 ги зема, пиперо по 40, по 35. Модри од 15 и 10, блаѓо перц 40, динице 20, бустано 10, тиквички се 20, 15. Па за овој период од годината сигурно се стабилни и не се многу високи во однос на вчерашниот ден и од сабале што слушам од продавачите, овие што изложуваат стока. Пиперот 30, 40 до 50, дињета 20 денари, 20, 25, овие мислам производителите, а сега трговците колку ги продават, тоа е прашање. Гужва имаше повеќе од вообичаено, но заради високиот стандард и временските услови, пазарот веќе не е ист како во годините наназад. Нема пазар, како да кажу. Ептен слабо. Цените шо знам? Може нормално. Минатиот петок не сум била, не знам. Верно не има слаб пазар, нема ништо. Имамо. Толку мокта. Толку купона за мокта и толку народу. Јак шо викат. Тоа е. Предходно производителите посочија дека голем број фактори влијаат врз ситуацијата со земјоделството. Сега кога и купувачите се согласни, јасно е дека граѓаните се едногласни за успешноста на пазарните денови во Штип и околината годинава.